Откако предходно на вандалски начин беше искршен споменикот на загинатите бугарски туристи во Ухрито, денеска општината повторно го возобнови споменикот, а и остро го осуди сквернавењето на Солза на Роза, кој беше поставен годинава по повод одбележувањето на 11 годишнината од несреќата на бродот Илинден, во кој загинаа 15 бугарски туристи. Апелирам до граѓаните да се воздржат од вакви слични вандалски однесувања, напиша на својот Facebook профил градоначалникот Георгиевски. Ова спомено бележи продолжува да биде симбол на сочувство и почит за 15-те бугарски туристи кои трагично загинаа во несреќата на бродот Илинден на 5 септември 2009 година. Осуда за чинот упатија и бродарите. Дефинитивно не смее да има мешање на политиката, поготово во економијата. Дефинитивно туристите од Бугарија биле едни од најбројните во Охрид, најдобро пречеканите, како и сите воопшто туристи, бидејќи Охрид важи за еден доста космополитски и за град со голема гостопримност, така да дефинитивно, апсолутно мора да се исклучи секакво политичко, да речем, влијание врз овие настани, односно да се скверноват поготово споменици, да се влијае на туризам, само заради политика, јас тоа не би го дозволил никако. Од СВР Охрид вела дека полицијата презема мерки и активности за расчистување на случајот. Инаку оштетувањето на споменикот предизвика бурни реакции во јавноста. Синоќа со осуда се јави и Министерството за надворешни работи, а веста за сквернавењето претходно ја објавија и бугарските медиуми.